Втор ден граѓаните на три пункта ги обновуваа договорите за парно. Во Карпош денеска беше мирно и без поголеми гужви. Со лични карти и стари фактури се чекаше ред за да се подпишат потребните документи. Поголемиот дел од нив завршиле брзо и без проблеми, други морале повторпат да се вратат на шалтер. Одлично, да ви кажам. Добро, средено покушава вработените да го средат на брзина. Тоа е... Дали ви побара некои дополнителни документи? Што не... Само лична карта, ништо друго. И овие последните сметки. Мајка ми е носител на станот. И ми вика донесете. Како да ја донесам кога она е со ограничено движење? Мислам, не излегува. И сега морав документи да взимам, па да се враќам. До крајот на неделата треба да се знае од каде и по која цена ќе се набави газ за месец ноември. Вчера првиот човек на ЕСМ кажа дека единствено Мак Петрол доставиле понуда, но од компанијата денеска вела дека понудата веќе не важи бидејќи ЕСМ не ги потврдила потребните количини, а рокот бил до вчера. Од Електрани посочија дека прават напори да ја олеснат процедурата за навреме да се склучат сите 60.000 договори. Граѓаните отсега ќе можат и на веб страната на ЕСМ да се информираат како да ги обноват договорите. За разлика од тие што беа приклучени на БЕК, корисниците на топланата Скопје Север ќе имаат топли радиатори уште два дена. Директорот Куштрим Рамадани по трет пат се обратил кај добавувачот за да го пролонгира плаќањето за месецов, но од таму го одбиле. Скопје АД не во стечај. Скопје АД е, Скопје Север АД е ќерка фирма на Топлификација АД, која е во стечај. Така да не гледам тука никаков формално правен проблем за да се излезе во пресрет на Скопје Север АД за помош. Како направиле лани, нека направат и ова година. Од ЕСМ кажа дека ланскиот договор останал без подпис од собственикот и со тоа формално правно не е комплетирана процедурата. Велат ке има финансиска помош, но откако ќе се врати долгот од 23 милиони денари.